Признание даде Џамбаз од Федерацијата на планинарски спортови по повод Меѓународниот ден на планината доби делчевскиот планинар Љупчо Чучуковски за анимирање млади планинари во регионот. Голем поттик за мене како поединец, но исто така и за ПСД Голак Делчево, да продолжиме, значи, понатаму во иднина, односно да обучуваме и да опфатиме што поголем број на деца и младинци, се со цел, значи, планинарството во нашиот брегалнички регион, па и во цела Република Македонија, да го подигнеме на повисоко ниво. Федерацијата на планинарски спортови во земјава со планинарски маршеви го одбележа овој ден, додека делчевските планинари најавуваат за утре по гласањето традиционален планинарски марш на Голак, бидејќи планинарењето нема алтернатива. Затоа што кога појдеме на планина се подигнува нивото на и моралот, се зголемува оптимизмот кај младите луѓе, тие се насочени кон поголема рекреативност, психофизичката кондиција е многу битна кај младите. Светот утре ќе го празнува Денот на планината, 11 декември, но овој датум го отвора прашањето колку кај нас се посветува внимание на планината и планинарењето, ако се знае дека регионот има големи потенцијали за развој на овој рекреативен спорт. Најпрво треба да имаме планинарски домови, кои што досега во нашиот регион постои само еден планинарски дом, тоа е планинарскиот дом Џумаја на Плачковица над Радовиш. Но сметам дека во наредниот период, значи, нашите идеи, нашите иницијативи ќе допрат до ушите, значи, на надлежните. Намерата на овие планинари и ентузијасти е по примерот на планинарската патека на Голак да се обележат и планинарските патеки на планините на истокот, што ќе значи и подготвеност да се пречекаат странски планинари. Инаку, Меѓународниот ден на планината се одбележува од 2003, кога Обединетите нации донесоа резолуција која значи развој на планинските региони и осознавање на значењето на планините, кои претставуваат 22% од планетата Земја, а 720 милиони луѓе живеат во планинските региони, додека планините околу 70% ја обезбедуваат водата за пиење на големите метрополи.